Бараме правда, не бараме милости, но ова е пораката која во текот на целиот судски процес за собраниските настани, но и во годините минати во затворските келии ја испраќа и ја испраќаат осудените за 27 април, а пред камерата на Алфа ја испратија и делоднините бранители. Адвокатот Драган Пешевски, кој во овој случај бесплатно го бранеше Горан Ангелов, вели дека осудените мора да бидат ослободени за делото терористичко загрозување на уставниот поредок. Апелација ја намали казната тривијално. Значи, ние не баравме казната да биде намалена. Ние баравме за ова дело, за кое што обвинетите се гоните, да бидат ослободени. Значи, ние не баравме милостина, ние баравме правда. Никој тука не е терорист и никој тука не го загрозил уставниот поредок на Република Македонија. На истиот став дека оваа пресуда е нелогична е и Сашо Дуковски, адвокат на Митко Чавков. Според него секоја пресуда би требало да се заснова на докази искажани на главната расправа, а не на како што вели нарачени фингирани сведочења кои се преточени во драконски казни. Тие луѓе се заборавени таму 5 години се во затвор. 50 нека бидат. Ако тоа навистина го заслужиле, но со кое дејствие? Со кое образложение? Вие можете да напишете и 5 пати поголема пресуда, но ова е нонсенс, ова е правен нонсенс. Ова беше класична проституција и класично ништење на све што се нарекува право. И адвокатот Еленко Миланов вели дека ни подразно ова дело не може да биде терористичко загрозување на уставниот поредок. Прашува зошто оваа квалификација не била за нападот на канцеларијата на тогашниот председател Ѓорги Иванов за време на Шарената револуција. Зошто терористичко загрозување на уставниот поредок не беше нападот и на институцијата председател, туку таму се одеше со сосема друга правна квалификација. Ако нешто можеше да биде, тоа можеше да биде насилство за сите оние кои што превзема реални насилни действија во тоа собрание, како што и голем дел од луѓето и во стартот беа судени и осудени за таа правна квалификација, можеше да има учество во толпа. Според многумина, овие луѓе добиле неправда, неправда која покрие тие самите, ја трпат и нивните семејства. За ова говореше Панче Тошковски, споменувајќи го примерот со синот на неговиот клиент Митко Пешов. Кој ќе биде одговорен за целокупната репресија која што оние доживуваа за овој период? Кој ќе биде одговорен за тоа? Кој ќе биде одговорен за жртвата на нивните фамилии? Па во овие случаи, еве, конкретно за Митко Пешов, синот негов официјално беше одбиен од конкурс за прием во рамки на Министерството за внатрешни работи, само заради тоа што е син на Митко Пешов. Официјално беше одбиен во рамки на решението, пишуваше, почитувани, ви известуваме, за вашиот татко се води кривична постапка и вие представувате безбедностен ризик за Република Македонија. А неговиот татко 23 години животот го дал за Република Македонија. А што трпат обвинетите? И децата нивни трпат. Кога и дали конечно ќе дојде правда за овие луѓе не се знае. Случајот сега е пред Врховниот суд кој нема рок за одлучување, а она што го барат осудените и нивните бранители е јасно, поништување на пресудата и почнување нов судски процес каде нема да се одговара за делото терористичко загрозување на уставниот поредок.